На предходното видео толку лайкови, 21 лайк, значи добри коментари. Само како ти е затат каналот. Но што ми има 21 лайк, сакате ново видео. Така, ајде да имаме ново видео. Денеска играме играта пак со фудбалот, моите максими. Може да се каже дека продолжуваме, но дека ништо не игра после тоа. Денеска пак ќе играме Enter Draft. Знаете. Пак бираме информација и бираме играч. Салах. На чичко ми умирениот играч. Салах. Окей, бегај. Сега ќе го одбираме. Еве Реус. Можете. Тика, само тој можеме да го одбираме, другите се се за друга информација. Го бираме овој лайн. Окей, за сега еве го мод тим. Па ќе го видите на крај. Еве го мод крајот тим. Знам дека Меси не се копува. Нема една формација таму да игра. Но Меси е Меси. Мора да игра. Поприлично ни е добар. Топ е Салах, Меси годин. И 3 регулс. 7 натијанс. Убави. Не, бувата. Зашо викам овави сим? Се збуднив нешто мозокот ми отеста. Преска нешто правив некој клипче со овави за тоа. Идеме. Стар. Санчо. Реус. Меси! 3-0! Нема шанси овај, кога ја победуваме 100%. Јас. Колку пари, брат. Пари за цигари. Идеме се против овие. Ем? Окей. Сега добро, 0-0 уште. Не! Ајде, меси. А не! А, фак, се ја изгубив. А, не. Ако слушате нешто, тоа е мојата папуча. Окей, сега ќе отвориме некој пек. Окей, добивме турчин. Хазари. Пандо. Уште еден пек. Аргатинец. Не, ја мислам ќе биде некој Меси. Мислам Меси ќе биде. Окей, секој. Уште еден. Германец. Фулкуайрари. Кругник. И може да се слика. Неке. Сейф. Добро, толку ќе биде. Отворени пекови. Мат. Место. Толку ќе биде с отворени пекови. И не знам за... И може да скотчеш. Ви... Можеш от твоите играчи да си враиш? И ова не го знае. Добро, ти не знам. Ако на ово видео, ако има над 20 лайкови, го правиме тоа. И запратите ме на Facebook страницата. Лайкнете. И make new draft. Окей. Над 20 лайкови тоа го правим. И добро, ако се свидеш ова видео, ставите лайк. Посмотрите на канал. Напишете до коментарите да ви се като услед овај. Играй. Да пак е. Над 20 лайкови тоа го правим. Ајде, удрете лайк. И лайкнете Facebook страницата. Ке ви кажем ако има над 20 лайкови за да го правим тоа видео. И сгледаме на друго видео. Не знам, шо ми е, чао.